Почитувани граѓани, во оваа изборна кампања влеговме со многу позитивна енергија. Од самиот почеток се трудиме преку нашите проекти да допреме до вас. Целата кампања бевме помеѓу вас, граѓаните. Прошетавме низ сите улица, маала и села. Ги слушнавме вашите проблеми и сугестии. Кај вас наидовме на позитивна атмосфера и насмевки кои ни дадоа уште повеќе сила за да продолжиме понатаму. За жал, нашиот противкандидат и неговиот тим во многу наврати се обидоа да стават дамка на нашето работење. Се обидоа со лажни приказни и директни дејствувања преку државните институции да го запрат нашето работење. Останавме силни и упорни само поради вас, граѓаните, и вашите желби за убаво Кавадарци. Сите нивни критики и напади се неиздржани, исто како и нивната програма. Во изминатиот период ние нудивме трајни решенија за клучните проблеми и иновативни проекти. Затоа, драги сограѓани, на 15 октомври ве повикувам масовно да излеземе на гласање, масовно да кажеме стоп на оваа кампања која во никој случај не ни нуди живот за сите. На 15 октомври масовно да го заокружиме бројот 13. Ве повикувам да го дадете својот глас за број 13, кандидат за градоначалник Митко Јанчев, и број 13 за советничка листа на ВМРО-ДПМНЕ. За убаво Кавадарци, Кавадарци на прво место.